Почитувани, брутално насилство врз 10-месечно бебе во градинка во Гевгелија. Директорката Елизабета Стефановска, поставена од министерката Јована Тренчовска, молчи и го крие инцидентот. Во вторникот, 22 ноември 2022 година, во детската градинка Цветови во Гевгелија се случи брутален инцидент. 10-месечно бебе заврши во општата болница во Гевгелија со констатирани тешки телесни повреди и хематом на главата. Директорката на градинката, Елизабета Стефановска, која е поставена од Јована Тренчовска, се обиде да го прикрие скандалот наместо да превземе дејствија за санкционирање и да го пријави случајот во полициската станица во Гевгелија. Случајот во полицијата го пријавува родителот на бебето ден потоа. Елизабета Стефановска е директор на детската градинка Цветови и за истата да остане директор на градинката како кадар на Социјалдемократскиот сојуз и покрај големиот број на пропусти во работењето, министерката Јована Тренчовска му ги одзема ингеренциите за детските градинки на територија на општина Гевгелија на градоначалникот Андон Сарамандов. Мандатот на Стефановска, иако завршен, и е продолжен од страна на министерката Тренчовска. Тренчовска му ги одзема ингеренциите за да можат директорите на Социјалдемократскиот сојуз да продолжат да ги држат функциите додека условите во градинките се сѐ полоши. Повредите со какви се стекнало 10-месечното бебе се големи и реакција и одговорност мора да има. Ова не е прв инцидент, откако оваа директорка менаџира со градинките во Гевгелија. Сличен инцидент имаше пред две години, а минатата година, кога снема огромни количини на нафта во градинката, институциите повторно затаија со реакција. Ова е втор инцидент на дете со големи повреди во мандат на истата директорка. Уште што треба да се случи за истата да биде сменета? Затоа повикуваме: одговорност за инцидентот мора да има. Треба да бидат санкционирани со отказ и да се поднесат соодветни пријави. Ја повикуваме министерката да ја разреши директорката и да поднесе соодветни пријави заради прикривање и непревземање дејствија. Во исто време, наместо да продолжи со самоволието министерката Тренчовска да ги врати ингеренциите на градоначалникот Андон Сарамандов и да не се меша во работењето на градинките, зашто гледаме до каде не донесоа партиските кадри на Социјалдемократскиот сојуз во институциите. Благодарам.